За мене е гари мајка. Векол да ми го дајат, ја од гари не излагам. Коде се родиле моите родители и коде ми умрали, ја тука сакам да си седам, тука коските да си ги оставам. Како се чувствувате сама? Како? Како ме осудил дедо Господ, мајке. Сама душа во четири зида. Ни род, ни пород. Има мучењама преку граница. Како беше гари, старите со казна копале, со сръбжне, але сите омбари биле полни. Понаљадени и повесели. Најсромашка куќа имала по 16 глави сточичка во дворот. Е, после пак се осним овде задруга. И тога беше добро. Ама неколку куќи, си се исполније, и како што си кукам, ја сум работала 16 години задруга и да немам пенсија. И да ме изгорали у мајка ми бил штабот, што да ви кажувам, мили мајке? Како било наше во село, какви обичаи сме имале, по 15 свадби на 28 август се правиле, со златен светиовани, како што видовте како сме се радвале со тие лични празници. Со помош на живот била со казма и со срб, ама природна храна, природен хлеб, природно млекце, своје сиренце, све и сва. Само качулено да го отвориш и камчено, къпчено да го фатиш, сад од мириската од кашето ќе се најде. А сега што се јаде, се замрзнат. Што било нашето село преку 400 куќи, сме останале са 7 душички една фамилија. Се испустило селото, што да ви кажувам, пак фала на општината, ни направила дом, не храни, не прибират, пак да се прибереме на вечер, како една фамилија. Тешко ли е да се живее само? А како не е тешко, мајка? Ама Господ со зубина да ќе да смири, како не е тешко? И јас сум имала родители, татко и мајка и браќа и сестри, домаќин добар, судбина. Како се чувствувате, мајка? Е, душичката ми знаете. Душичката ми знаат, мајке. Секој се моли на Бога добро, ама кому како се осудила. Секој знае како се живите. Дали се плашите? Не, не. Со козичките се зборувам како да се ми се луѓе, нешто жива душичка во котарите. Сони ми се денно, сони ми се ноќам. Ќе збирам зајре, на зиме ќе се и хранам. И кој да доја, никого без ми се не браќа. Полна да е куќата луѓе, кој ќе немаш котар, тока ич, како што ви кажа. Што се јаде замрзнато месо, замрзнато млеко. Кажи ми колку ти тешко. И што да ќе ти кажа, ќе ми помре, ми е тешко. Како не ми е тешко? Не знам ја да имам браќа, сестри, челе, домаќин. Кој не знам. Тешко ми, што ќе ми помогнеш? Не. Како не велиш? Фала му на Бога, на судбината, одња ќе се смири и пак богато живеа, никому рука не пружа. Видите, јас сум дојдена тука еве трета година како сум дошла во село Гари да им готвам на старите луѓе и јас сум сакала да дојде и мажот ми. Си дојдовме тука, убаво е, многу е убаво Гари тука, убав ваздух. И решивме да си дојдеме тука. Решивме да си дојдеме тука и многу сакам да бидам тука, убаво во овој село, али вистина не е лесно. Да бидеш тука, имам ја двајца сина, имам внучиња. И би сакала и они да бидат поред мене, али поради они се на работа, нема тука никаква работа, нема каде да се запослат. И јас сум дошла тука за да им помогнам на стариве луѓе, е, овдека социјално ни дало многу. Значи во ниедно место нема во Југославија, само на едно место ми се чини и тука дека има кујна, социјално им помага, Дебар посебно ни помага многу. И јас мислам дека се они од мене задоволни. И им готвам многу убаво и ако сакаат нешто посебно да им изготвам, и го прашувам што сакате денеска да ви готвам, ако ми кажат они да им изготвам нешто поубаво, ја ќе им изготвам, им правам пити, им правам питулици, што им така се погаѓаме еден со друг, како една фамилија да сме тука. И денеска беше лекарката и секој праша кај се старите, ја отидов да ги викнам дали се тука или не се, па да ги прегледам дали има некој болен или нема. Ја викам нема никој, ние сме до сега добри, кога не сме добри, ја ќе им дам лек и така. Дојдоа ни измери притисок, све тука. Значи многу се заангажирани овие социјално од Дебар и од републиката нормално тоа. Е видите сега, ова е село многу убаво. Ние сме дојдени пензионери. Јас се пензионирав пред 4 години и многу би желна да дојдам тука во Гари, да си седам. Али
И овие пензионери, што будично што се пензионираат и што се пензионирани, би требало да дојдат овде кон селото, затоа што е селото многу убаво, ваздух многу убав има. И внучињата да си ги донесат тука. Па едно летовалиште би можело да се изгради тука во селово. Па да доваѓаје многу луѓе тука, и деца, и ваздухот е убав тука. Ел не може вакво село толку убаво за да изостане. Би требало да се појача ова село, да биде убаво село, да има народ повечко. Зашто да го ставаме така на милост и немилост? Ел ове село не би требало со 6 души да остане, со стари луѓе, изномоштени луѓе. Би требало и некој друг да дојде. И треба да се потрудат сите гарци што се тука во гари, што живеат, или други луѓе може да дојдат тука, да си живеат. Има и хотел тука, може да спијат. Секој би можел да дојде на летување летно време, многу е убаво. Има горе 4 соби, има 9 кревети, за да може фино да си живеат, да се одморит. Секој еден човек. Видите, ние имаме овде свој дом изградено, пензионерски дом, и стариве луѓе ги нудиме да се испијат горе, да седат, али неќат да седат тука, пошто имаат своји домови. Секој у својот дом си оди. А така се испустени еден по еден, еден седи во една куќа, други во друга куќа, се по сам се седат. И секој не сака да спие тука и сака да се умре у својот дом, и да умре, али таму да умре. Не сака тука да седи. А вака престојуваме през денот, навече седиме тука и си гледаме телевизија, си кажуваме таму некои работи. И така им е убаво, не сакае тука да спијат. Видите, овие стари луѓе не сакае да одат. Имае синови, имае некои ќерки, имае некои што се сами, што немат кај да појдат. Еве, например, не сакае таму да одат, сакае тука да си седат. Поубаво ми е во својот огниште да седат и сакае тука да умрат, не сакае на друго место да умираат. А имаме една тетка Иванка се вика, таа беше во Катланово. Седеше неколку месеци таму, али не можела таму да издржи и се врати пак во своето родно село и почна да си работи и сега е толку фина, трча како на 20 години да има. Тоа сами од вас го тера човека да биде одека, да си го продолжи животот. Или таму ако била може досега ќе ја немаше. И затоа си дојде тука и многу е фина сега таа жена. Е, сите ја знаете мојата судбина. Се моле да монесе до Катланово. Седат 2 години. И кога си го добив здравјето, ги викав тие луѓе што ме внесе од нашето село, тој мили и цветко до социалното. Ја ги викав, тие не дојде да ме земет. Сам иска си дојдов да си умрам во мојото родно место, во мојото родно село и во мојата куќичка и во мојата постеля. Тука да си живеам и тука да си коски оставам. Што значи гари за вас? Абе, гари, како човек се родил, па туе му е мило и да умре. Ама народот избега сега по Скопје, но најдоје по-лабаво тамо, најдоје живот, па немат кривица и во нив некој што не идет. Напред било овде сиромашчија голема. Од 20-та година, па до 40-та година, до фати ратот, народ овде страдаше и за леп, сите речи си. Голема скудост беше овде. Работа нигде. И затоа народот сеја најде лепче да јаде, Бога ми не треба ти да опушти да слушае некого. Ова е гари за привремено за да живее човек овде. За 6 месеци. Особито повеќе не може да се живее. Али ми сме се нашли старите, па сега, ето, можеме да обстанеме, па и до смрти. По некој. А камо? Само ми е двајца, тој другиот, едниот глув, ја ќо, и никој ништо. Ја имам куќа моја и во деба, ама ја не може еден ден да седа во деба. Е, она ке сака, да спрема ливадана, па куќата, па племната, па едно, па друго, во работа да се. А да се метка изград, ја тоа не може да го обичам. Живеете доста далеко еден од друг, дали се плашите? Не, сме се научили, ми е така, секој овде, некоја ще дојме, некоја ще не дојме, али згодацијата е дома да си е човек. А некоја да е прибран, ја не може така никој пат да одживеам. Дома како ќе најде, така ќе бидам.
Може и да стана на полној, да напала соба на шпоретот, да се натоплам. А некоде по отели така не може да работаш. Село наше напред било пълно со луѓе. И било весело, свадби се правеле, па иделе народот те од некоде, само да е за Богоровицата дома. И за Великденот, и за Божиќот, иделе луѓето од Гурбет, од негде иделе. Руманија, Дурот, Грција, од некоде иделе, значи од далеко. Е, сега нема народот, свикна тамо, се не на Богоровица дојдуваат овде за десетина дена, толку име. Више не седи. А овде било весело, која биле сите деца, едно, друго, народ. Сега да го задави човека, некој онде на сок, ако нема кој да го откине. Нема човек. Нема ништо. Мие сме останали овде седом души. Со седом души вртиме некако уште да придоед некој. Ама ето, слабо иди. Е, мие овде останалите, мие двајца што се наоѓаме, тој другиот што не слушат блувиот, ми преку 30-40 души имаме закопано луѓе овде кои ќе дојат од негде од подржавиве Скопје, некоја и носи тоа му старците, мие и закопуваме, нема кој други. Мие сме се наоѓале на тие работи. Не за пари да речеш, некому да сме му сакале, него ето нема па кој да поед на гробиште да се закопа. А овие младите не фаќаат, и да дојат, тото да не фаќаат. Никад ма не лопат. Само ќе се чуди. Мие овде, како стари луѓе, сме се свикнале и сакаме овде мие до живот да останеме, пошто имаме мие и негде да мрнеме некој. Ама ето, помило мие овде да сум и овде да се останам во моите гробишта, него некој да додам. Па, на теа сме свикнале, а човек овде, како осуден му е да биде, по четири зида затворен сам човек, малу лошо да му е през ноќта, па и денот, кој се интересува за некого да поет, да го сака дома му што му е нешто. Ќе си умре, ќе си умре. Тоа не е убаво и наше во што го правиме ми е вака. Ама ето, сви сме навалили на тоа, па, ето, може да биде ти до крај тие маки да и тргаме. А не е тоа потребно да биде човек сам во една куќа. Кога ќе остане сам човек, тој е осуден. Не може. Имате деца, зошто не одете кај деца? Помило ми е овде и не можам веќе додам. Сум модел понапред. Јас имам своја куќа во Девар. Има пет ќерки туе во Девар. Ама ето ми е помило овде, аз си седам и не сакам. Сега имате и дом. Што значи тој за вас? Домот е во нешто што е во овака. Ќе се прибереме. Инаку нема. Ќе думре 10 дена човек овде, никој нема кој да го побарат. А во домот ќе речат, кај е тој човек? Ништо не е дојден овде. Ал го виде некој? Не. Па ќе скокне, ќе види, јер? Ќе се разбере што е. А вака, ако не е уште домот, домот е нешто многу голема работа. После човекот што го имаме мие сега, тој човек мие да го сакае понурум него наоѓа. Тој е мек човек. Тој е душа човек. Гари беше поарно, по-пубаво, бе 300 куќи овде. Имаше се. Ката недела ти кажав, игранки, пење, свадби, стопани, пално било село во луѓе. А сега останало на седом души. Коде ќе појда, одсем во домон. На друго место нигде нема куќа отворена. Сите се затворени куќите. Сега, тук лези овде, дојди чин мовонде, запалија спорето. Пушти го радионо нешто, ако има да чуеш, арно, ако не. А не може да легна од вечер, до 10 седа овде. Од 10 ќе легна, ама пак ќе ми поет паметот не иде. Ама тамо ти кажав, ете, 2 месеца бе, коде детето бе 2 месеца. Ама нема да седа тамо. Од оња креве на оња, и е во ваке, и нема да седа тамо
му на 9 февруар сега уја су дојдена отоде. Ако бе тамо, ќе бе умрена. Каде бе? Балко вона. Во Скопје. Немо да се да оглув не. Ич не слушав, што ми избор бе тичи. Дојдо повде отоде од ово, дали тамо на лекар не оде. Нигде. И кашла многу. Дојдо повде, ми дојде поадна. И сега не може, за тамо, за ми. Ако немаше никој, Иван Кавлик, сами ќе седим овде, која не може да седиш тамо ти. Значи, како гари нема? Како гари нема данас. Но овие вазух су научена, тамо смени вазухот ти и не може. Ме решиле, тука да умираме веќе, да ме не носи тон негде, нику. Во своите гробишќа овде. Бугарско да сме. Е, сме станале мие, кој ќе двојат овде и кој ќе умрат, е, ми носи тоа Скопје овде кој чакаат. Мие ќе двојат, црков ќе го донесе, ќе очуваме цела ноќ туе. И за те сме останале, дур сме живи мие, ќе се женгаме некако, ако ќе умрем, ако сакае да двоје да не запрета, ако не, кој знае ќе не запрета. Тешко на тој што ќе остане на изосора, ако не придоја никој во селово и ќе се испути телото. Дюре-де, мадюре-де, третий глаз. Дакой ти рече да двое, дакой ти и рече да двое. Не може повече, не може. Се надеваме младите да дојдат, да се обновит пак село, да се не испустуват. Уколку не дојдат, пак ние ќе бидеме најпоследните чувари, пак сами ние со Деда Господа ќе си го чуваме гари.